Добро вечер и добре дојдовте. За граѓанската иницијатива Не фрлај подари скоро и да нема делчевченец кој не слушнал, а голем дел од нив и не фрлиле, туку подариле. За сите досегашни активности, но и за плановите во иднина, разговараме со еден од основачите на оваа граѓанска иницијатива, Винка Мирчевска Прауловиќ. Добро вечер и добре ни дојдовте. Добро вечер, добро ве најдовме, ви благодарам на поканата, што ме повикавте да дојдам да присуствувам на вашиот подкаст, баш ми е чест. И поздрав до сите делчевчани, ги поздравувам сите кои следат оваа емисија, мислам дека ќе биде интересно, па ако сакаат нека не слушаат. Така, има зашто да зборуваме. Да. Ајде на почетокот кажете ни што ве мотивираше да започнете со оваа хуманитарна работа? За да почнам со оваа хуманитарна работа, не беше некоја да размислував некое време, него вака една вечер со една моја пријателка зборувавме на телефон и вака гледајќи по социјалните мрежи, гледам дај не фрлај, викам на другарка ми, да направиме една група. И ние во Делчево немаме таква група, дај не фрлај подари. Она вика, како ќе ја направиш оваа страна? Викам, ја лично ќе ја направам, тоа не е проблем. Вика, па можеш, меѓутоа ти кажам, ја лично во тоа не верувам дека ќе опстане оваа група во Делчево, па ајде да пробаме. Може ли? Може. И така, и додека зборувајќи со неа, јас ја направив страната. Така. Ја направив и така почнавме. Значи, прво почнав со алишта од мојот син. Ги извадив алиштата од мојот син што не ги носи, ги сликав и ги објавив. Потоа, со другарката што почнавме, отидов кај неа, она од внукот со незините, со неговите алишта, исто ги сликавме, ги објававме и така почнавме. Со наше алишта почнавме да работиме. И засега што да ви кажам, групата... Што представува тоа лично за вас? Па лично за мене да ти кажам, горда сум на тоа. Дали тоа ќе го признае некој или не, јас сум горда на тоа, за тоа што кога некој, ако му дадеш на некој нешто, кога ти рече, да не беше ти не знаев што ќе правив. Ми спаси многу пари на денешно време кога е се скапо. Да. Кој беше пресудниот момент кога почувствувавте дека оваа иницијатива мора да живее? Значи, оваа иницијатива, знаев дека ќе почне, бев сигурно некако во мене дека ќе почне да живее, иако беа многу песимисти. Ама јас од секогаш сум оптимист и тогаш бев оптимист. Викам, мора да почне, значи, кога немаше, ако немаше еден ден на почетокот, пошто не знаеше, а сите луѓе, значи, немавме секојдневно донации у почетокот, меѓутоа јас ќе снајдев нешто од дома, некоја ствар што не ми треба, значи пребарував дома, што не ми требаше, го сликав и го пуштав. И со тоа си викам, ќе успеам. И успеав. Заживеа и ќе живее оваа иницијатива, да, и ќе се проширува. Малку подолу за тоа што се имате. Да. Кажете ни која е главната цел на оваа граѓанска иницијатива и на кого најмногу му помагате? Значи, главната цел на оваа иницијатива е да помагаме на луѓето што немаа, значи, без разлика на вера, на националност, на религија, тоа не го гледаме, значи гледаме на сите да помогнеме, највеќе на луѓето кои се во ризичните групи, значи тие што се социјално загрозени, со што можеме да им помогнеме, значи затоа што ние сме граѓанска иницијатива и многу мислат дека ние имаме пари, дека земаме пари од негде и работиме со тоа. Меѓутоа, ние сме иницијатива граѓанска, работиме самостојно, као волонтери работиме и немаме приходи од нигде, ништо, него некогаш и од нашиот джеб си даваме, затоа, ама тоа го работиме хумано, тоа ме исполнува и не ми е тешко кога имам да дадам било што. Да. Со какви предизвици се соочувате најчесто во секојдневното работење? Предизвици имаме многу. Затоа можеме да зборуваме да направиме 5 подкасти, не еден. Значи предизвици имаме многу. Значи пример имам кога некогаш им кажеш на луѓето, подобро е, значи кога ми се јават за донација, ај сликајте го тоа што го имате, пуштете ми го, полесно ќе ми биде, менека да не се оптоварувам. Некој рече може, некој каже не, полесно ми да го донесам кај тебе. Меѓутоа, тоа е проблемот што ние немаме простор, ја имам простор дома, меѓутоа тоа е мал простор за овие донации, на почетокот ми беше доволен, но сега имаме многу донации и немаме место кај да го ставиме, значи. И тука се
пријателките што ми помагаат, значи јас ја основав групата, ама ми помага Славица Пешовска, со неја ја основавме групата, потоа ми се придружи Биле Мирчевска, она ни се придружи и за среќа, она има кола, Така. па вози, па колку пати со колата сме однеле Каде што треба, донацијата на лице место, или со колата земи и донесе кај мене, па да дојдете кај мене кога имаме донации и кога работиме ние сите три заедно, значи не можеш да влезеш дома. Затоа што ние буквално тоа морам да го внесам дома, за да го работам, пошто немаме просторија. Не постои просторија, немаме, значи мал ми е просторот, плюс сега зимно време, ладно е. Не може тоа надвор да го работиш. Ајде летно време па можеш, а зимно време не можеш да го работиш. И тоа се предизвици, значи многу. Исто тука во групата ни помага да спомнам, да не испадне дека не сум спомнала, Гоце Васев, човекот хуманист, што сега за Бадна вечер поделивме 32 пакета поделивме, за Бадна вечер со него и божикни подароци за децата. Има донација од Охрид, значи од затворен бутик, ни испрати алишта, се нови алишта. И се договоривме со пакетите за Бадник да даваме и нова облека на дечињата, пошто беа детски алишта, на дечињата да им дадеме за Божик по едно парче барем алишта нови. Значи донираат и луѓе од цела Македонија. Да, од цела Македонија донираат луѓе. Од Охрид посебно имаме многу помош. Тоа е хуманитарна организација во Охрид, голема хуманитарна организација. Значи тие ме пронајдоа мене, не јас нив, тие ме пронајдоа на Facebook, значи на социјалните мрежи, ме повика, значи се чувме со нив и така на време кога имаат тие повеќе донации, ни праќаат овде за нашиот крај. И ми побара, ако имаме некој да ни донесе повеќе, ако имаме некој со превоз да се снајдеме само, и не знам дали овде не би ги спомнала луѓето, не сакаат да се спомнуваат, ама ни излезува во сусрет една наша компанија од овде, едно цело комби ни донесе од Охрид хуманитарна помош донации, што ние ја поделивме целата донација тука. Исто така имаме луѓе што ми донираат од Штип, пријатели што има мои од Штип ми донираат. Пријатели од Каменица кои ми донираат, луѓе кои гледаат и викаат јас не сакам да ги подарам. Има случај од Пехчево, вика жената не сакам да ги подарам овде, сакам да ги подарам во Делчево. Не е проблем. Жената ги објави и ги подари во Делчево. Исто од Берово имаме. Исто така имам од Скопје. Од Скопје, значи ми пишуваат, значи па општо кажано источниот дел на Македонија скоро сите. А дали делчевчани? Да. Во голем дел донираат. Да, донираат делчевчани, јас се изненадив, право да ви кажам. Мислев дека нема да бидеме толку хумани, ама као луѓе стварно нема многу хумани и донираат. У почетку не знаеше, а сите сега знаат, значи донираат, имаме многу донации, значи дневно нема ден без донација. Дневно може да се деси, пример, само денес имам 4 донации. Така. 4 донации само дневно. Нека продолжи. Да. Нека бидат хумани. Нека бидат хумани, нека почнат дома вака што и не им треба, а може да се употреби, можеби мене не ми значи ништо и тебе, ама на некој му значи многу. Едно парче многу. Да. А дали е пак голем бројот на оние кои што земаат од донациите? Да. Сами ли ве наоѓаат? Да, ми пишуваат на месенџер, значи мојот месенџер е слободен секогаш, телефонскиот број секогаш, значи ми пишуваат и обично се срамат луѓето, ама ми пишуваат, значи јас им на некои сакаат да им го пратам по такси. Јас викнам такси, им пратам, а они си платат такси тамо, докај треба. Значи други има слободно кои звонат и кои ти пишуваат, значи секакви, нормално има некој се срами, некој не се срами, некој пишува. Еве ова е на пример добра можност да апелираме дека нема потреба од срам. Не, затоа не би требало да има срам. Затоа што не е срамота. Како што рековте и вие, повеќето од алиштата што ги донираат, дури се и со етикети. Со етикети нови имаме, да. Стварно, у секоја донација барем едно парче ќе најдеш со етикет. Барем најмалку едно парче ќе најдеш, затоа што купено и оставено и заборавено. Толку. Значи тоа, затоа секој да види што имаме дома, да го донираме, за некој ќе значи многу. Што најмногу ви исполнува и ви дава сила да продолжите и понатаму се? Значи најмногу ми исполнува тоа кога веќе дечињата ме познаваат, значи тоа се секогаш
тие што стварно тие кажуваат вистината. Кога ме сретне некој дете на улица и ми рече: тетка Винка, има ли за мене патики да дојдам да ми дадеш? Тоа ме се расплачам некогаш, а од друга страна се израдувам. Значи децата ме препознаваат и бараат и сакаат да им дадеш. Дури еднаш плачев кога едно дете дојде, му дадов патики, му дадов се што имаше за него алишта, мајка му бараше, и јас му дадов се и вика: а Спајдермен, нема ли за мене Спајдермен нешто? Викам: немам, али кога ќе најдам, ќе те викнам и ќе ти дадам. Има ли некоја друга приказна која така посебно ви останала во срце и ќе се сетавате на неа? Ќе може ли да ја споделиме со нашите гледачи? Значи имам, значи од кога ја формиравме групата, значи да ти кажам, еве на 5 јули ја формиравме во 2000 година групата. Од тогаш до сега имаме 4 бебиња и ги речам во групата. Наши бебиња ги рачунам као наши бебиња, затоа што прво беше една жена која ми се јави, не од Делчево жената, не е ни битно од кај, ми се јави жената и ми вели: значи јас сум самохрана мајка. Имам една керкичка, сега сум, вика, бремена со второ. Мажот ми вика во затвор, го оставив, не знаев што работи, вика, го фати и го затворија, јас сум сама. Сакам да си го зачувам детето. Немам поддршка од фамилијата, од родителите, ни од негова страна, ни од мојта. Живеам под стан. Ќе можете ли да ми помогнете со донации, што треба за 1 месец ќе се породам, да ми снадбите се за бебето? Толку многу ме беше жал. Јас објавив во групата. Се сеќавам. Му собрав на бебето, пред да се роди бебето, се беше собрано. Дури имав донација од Германија, од Нашинка, од Делчево. Од Германија една кутија ни испрати со бебешки влажни марамици, со пудри, со шампони, со се. Значи дефинитивно со се. Јас тоа го се испратив на жената. И она кога се породи, ми го пушти бебето со слика и околу него со сите ствари. Имаше и нови ствари што купивме и што испративме. Значи бев пресрекна, плачев и бех пресрекна. Еве сега бебето е 9 месеци и скоро мајката ми пише, во контакт сум со неа. Секогаш ми вика, кога идам за Скопје, кај да идам, да помина од неа на едно кафе да се напиеме, да ме запознае лично сакам. И вика: тетка Винка, знаеш, бебето е 9 месеци, и вика, алиштата ги изрсна. Не се секери, ќе му најдам алишта. Така, нека живи. Му најдов други алишта и му однесов. Значи, имаме 2 машки бебиња и 2 женски. За овоа време колку години и пол. Нека се живи. Да. И што стварно се уште ги помагаме, овие денчиња се као, ги рачунам као мои. Секогаш кога побараат, одмак им најдам што треба, затоа што знам дека стварно луѓето немаат. А си ги сакаат дечињата. Зошто? Како секоја мајка. Како секоја мајка, така. Што би им порачале на сите луѓе кои што сакаат да донираат, а не знаат како, каде, на кој начин? Као здружение, као иницијатива, мисла, на граѓани, што групата што ја водиме, поднесовме до градоначалникот барање за простор. Тој ни обиќа дека ќе ни најде простор кај да работиме и мислам дека ќе успее. Чекаме одговор од градоначалникот. Ако добиеме простор, ќе биде многу полесно. Затоа што тогаш јас ќе имам пример одредено време и за луѓето и за мене. А сега јас сум 24 сати зафатен. Значи ми се случува и ноќно време да ми звонат. Или за донација, или за донирање, или за земање, за било што. А вака ќе се знае, пример, ако имаме простор, значи пример ќе се работи 6 сата, 7 сата, ние сме 3. Овде Гоце Васев, човекот што ни помага исто, и тој секогаш е тука да помогне. Значи, ако имаме донации на кревити, на шифонјери, имаме и такви донации, тој ги разнесува. Тој се понуди сам и таа работа ја врши тој. И ние и тој сите заедно работиме. Значи, мислам дека кога ќе имаме просторија, ќе имаме и волонтери повеќе. Младите ќе бидат заинтересирани као волонтери, а тука ќе имаме да дојдат и да ја земат, да дојдат и да земат се тоа што треба и да го донесат тука, и ќе биде по-лесно и на луѓето и на нас. И ни биде по-олеснително. А додека да добиете просторија, каде можат да ги оставаат? Да ве контактираат вас? Да. Или кај вас дома? Да, ме контактираат мене кам и ми викам, јас обично им кажам да сликаат и да ми пуштат. Некак не можам да сликам сега, ајде, ќе може ли да ги донесам кај тебе? Може. Значи, ја не можам да одбијам. Јас сум решила да го работам тоа хуманитарно, волонтерски, и значи никој не сум одбил.
Значи, ако не може да ги сликаат, да ми ги пуштат, и јас само да ги објавам, ако сакаат анонимно, ако сакаат со име презиме, кој како сака, кај нас е повеќе анонимно. Да, и затоа јас ги објавувам и ги доносат кај мене дома, значи. Секогаш се кај мене дома. Еве сега да ве одведам да видите. Полно е. Имате ли некоја бројка, водите ли некоја статистика колку луѓе досега подариле, колку најмногу сте собрале? Значи имаме статистика, еве. Погледни колка книга имам. Еве, дај ме фрлај подари Делчев. Па, да ти кажам, еве, 6 јуни 2024, кога е отворена групата. Значи има се, тука се има пишано кај значи тука има пишувано датум, донатор, барател, подарено се. Водиме статистика, ама да ти кажам, до летото и се изгуби. Не можевме да постигнеме, затоа што летото кога дојдоа нашите, што викаме ние, нашите македонци од странство, значи тоа беше, да не кажам, многу. И значи тука немавме време никој да седне и да пишува како и што и кој донел и кај донирано и кај тоа не се знаеш. И престанав да пишам тогаш. Стварно не бев преморена, нема време за тоа да работам. И сега по нова година, еве сега по нова година почнавме пак. Така почнавме да пишеме. Како реагираат луѓето? Дали тие сами бираат што ќе земат или според возраста вие им? Не, тоа спрема возраста. Пример, кога ми донесат донација, јас секогаш прво ги прашувам за колку години е таа донација, дали е за дете, дали е за возрасен, и прашувам дали е за 5-годишно дете, да, за 5-годишно машко, има тоа. И значи кога дојдат, кога се јават и јас се објавам тоа, и кога дојдат за донацијата, значи не е тоа бутик, не може да се бира. Значи ја не можам, пошто тие ако го тоа извадат да бираат, јас треба после наново пак тоа да го работам. За тоа, значи нема. Значи тоа е за 5 години, доваѓаш, го земаш и си одиш. Сега дома нешто ако не ти одговара, и пак кажам, ако не ви одговара нешто, ве молам, вратете. Вратете кој ќе го дадеме на друг. Да. Се донира повеќе за деца или повеќе за возрастни? Тука е периодично. Значи има и за возрастни, има и за деца, има и за бебиња, значи се. До мебел, се. Дефинитивно се. Значи имаме и донации во пари, некогаш кога има потреба. Обично тоа се, пак ќе кажам, нашите што се во странство. Имаме хуманисти стварно, значи ми се јавува една жена и ми вика, Винка, гледам барате, вика, за едно дете, вика, за школа, вика, му треба прибор, викам да. Ајде оди, вика, во комерцијална банка, одмак ти пуштам пари на сметката, оди му купи се што треба. Значи може и на овој начин да се донира. Да, може и на овој начин. Ми пушти пари на мојата сметка, јас купам што треба и приложам сметката, колку пари, она каже за колку пари да купам, пример 1000 денара, за 1000 денара земам, и готово, завршена работа. Исто имаме друга донација за една фамилија, вака со 3 дечиња загрозени, и исто наш Делчевец, што е во, мислам дека е во Америка, не е ни битно кај е, $50 даде за фамилијата, да им дадеме за да си земат нешто основно што има потребно. И она што е убаво, вие сте многу транспарентни, на вашата Facebook страница објавувате. Да. Се што е и подарено, се што е подарено, се што е донирано, се објавува се. Значи претходно беше до секој парче го објавува. Сега не можем, стварно многу е работа. Зафатени сме многу и не можеме. Значи не ми е обврска само, мислам, и ја имам обврски као жена. Меѓутоа, јас сум инвалидски пензионер и така послободно време има. Меѓутоа, колешките што ми помагаат, и Биле и Славица и Гоце Васев, сите се со обврски. Значи не можат, ето јас сега пример можам да идам дома и да одделам некој парче, ама они не можат да дојдат. Затоа кога ќе имаме простор, ќе биде многу полесно. Да. Сега би сакала да позборуваме малку на една друга тема и да го искористиме вашето гостување во нашиот подкаст. Би сакала да позборуваме за вашата борба со карциномот. Доколку сакате да споделите како болеста ви го промени погледот на животот. Тоа е малку болно тема, да ти кажам право. Меѓутоа, мора и за тоа да се зборува и јас зборувам тоа треба многу да зборуваме. И јас зборувам многу отворено за тоа. Затоа и ве прашам, знам дека никогаш не се кријам, никогаш не сум се криела дека сум болна од карцином, како сум ги поминала хемотерапиите, тоа го имам запишано се и мислам еден ден можеби нешто ќе направам од тоа што имам се запишано.
ма ќе видиме за тоа, отом потом. Карциномот ми дојде као, како да ви кажам, ми го промени животот 100%. 100%. Преокрет во животот. Преокрет. Ма сигурно и ве научи да гледате позитивно Да. и да се радувате на Да. секој ден. За тоа ме научи да се радувам на секој нов ден, да бидам многу посталожена, посмирена, строго да си ги правиме контролите, мораме, затоа што карциномот е некое чудо што не си свесен кога ќе се појави и од кај ќе се појави. Од каде црпите сила да помагате и да бидете тука за другите, кога и самите водите борба за собствениот живот? Па сама водам, ама со тоа некако со тоа си болеста ми помогна да почнам да го работам тоа. Затоа што некако не можев да си го исполнам времето. Јас сум научена нонстоп да сум во движење, да работам нешто. И сега, значи јас 50% не сум способна да работам после карциномот. Значи има правил некои што морам да ги почитувам за да не дојде до повторно враќање на карциномот. Ама јас со тоа решив ќе помагам, друго не можам, викам, ама ќе помагам на луѓето, хуманитарно. Значи колку можам, толку. Важно да им помагам, со тоа помагам на луѓето, се исполнувам јас. Времето го пополнувам со тоа. Си го пополнувам времето и така ми е убаво. Едноставно ми е убаво. Ова ви го одвлекува вниманието. Да, вниманието ми го одвлече, пошто кога сум нервозна гледам само земам од донација некоја што имам, почнам да работам, јас заборавам се. Што научивте за добрината, животот и луѓето во последните неколку години? Од како работите? Од како го работам со групата, научив дека луѓето, као луѓе, има секогаш и лоши и добри. Меѓутоа се изненадив, делчевчани многу хуманитарни испаднаа. На тоа не се надав, искрено. Искрено не се надав. Значи, многу луѓе донираат и сакаат да донираат и прашуваат и се распрашуваат како што и сакат лично да го однесат некогаш. Има луѓе се јават, јас лично може ли да однесам донација? Не е проблем. Еве ви контакт, број, слободно можете. На мене ми е олеснително со тоа. Повеќе ми е олеснително кога сами ќе однесат тоа. И затоа тоа карциномот ми направи да бидам хумана, да бидам борец. Јас сум борец и од секогаш била, ама борец и затоа и хуманитарец и ќе го работам додека можам тоа. Каква порака би им упатиле на сите жени од Делчево кои што ја имаат вашата дијагноза? Мојата дијагноза што имаат на луѓето би им препорачала овоа. Значи, као прво мора секогаш редовни контроли, редовни лекарски контроли. Значи, јас со мојата редовни контроли што ги правев цело време, така го и отрив карциномот. И можеби на време беше, и еве 4 години како сум оперирана засега, фала му на Господ, добра сум. Си одам редовно на контроли, си ги вршам контролите, по правилата на докторите се водам, значи, исто така шетам, одам, значи се движам, за да не размислувам. Мада, колку да сакаш да не размислуваш, Тоа е во тебе. тоа е во телото. Значи, секоја вечер кога си легнеш, ти се гледаш и знаеш дека нешто ти фали, дел од тебе фали. Исто утрото кога станеш, кога сакаш да се облечеш, исто гледаш дека ти фали дел од тебе. Ама тоа е само момент. После ја тоа го отфрлам од мене и си почнувам со работа, као ништо да не е било. Не мислам. И затоа сите нека бидат храбри, нека се борат, значи, и нека работат, нека си најдат некоја работа што ќе ги исполнуват, за да не мислат на болест. И дружење, многу дружење треба. Со позитивни луѓе, не со негативни, со позитивни. Да. Како би сакале еве луѓето да зборуваат за вас, како борец или како хуманитарец? Јас сум и хуманитарец и борец, ама од сето тоа сум и мајка, жена. Мајка, жена, самохрана мајка, која го изведе својот син сама на еден пат
што се надевам ќе биде успешен и што се борам се уште за син ми и секогаш ќе се борам за него да биде успешен и секогаш ќе бидам тука за него, затоа не можам да одредам дали сум хуманитарец, дали И сум две. борец, ама сум и две, и мајка и жена. Ви благодарам многу за овој разговор, ви посакувам добро здравие, само позитивна мисла во иднина и секако ви посакуваме да имате уште многу донации и да бидете уште многу похумани во иднина. Ви благодарам и на вас што ме повикавте, чест ми беше да бидам во вашата емисија подкаст. И ви благодарам за се и благодарам на граѓаните на општина Делчево и на другите кои ја следат страната 365 за добрината што ја вршат за нашиот град, што праќаат донации од сегде и нека продолжат така и сите, и мислам дека многу значи тоа и за градот, и за нас, и за мене лично као личност, и за моите соработници, за целата општина, за сите. Ви благодарам многу од се срце. Благодарам и на вас. Вам, почитувани гледачи, и овој пат ве поздравуваме од хотел Либеро и се гледаме следната недела. Имајте убава вечер.